добар ден за сите ваши гледачи, за сите оние кои не успеа да го проследат извлекувањето на лото 7 на Државна лотарија. Извештај за 32-то коло. Срекните броеви во ова 32-то коло се 12, 14, 16, 30, 31, 32 и 36. Седумка и шестка нема. Петки има 54 со добивки од по 11.364 денари. Джокер бројот во ова 32 коло е 099673. Шестка нема, петка исто така нема, четворки има 2 со добивки од по 14.162 денари. Очекуван фонд за добивка со 7 погодоци во следното коло за лото 7 е над 17 милиони денари. Очекува фонд за добивка со 6 погодоци во следното коло за Джокер е 1 милион 99.000 денари. Тоа е се за денешниот извештај. Играј лото, играј одговорно.